Да одбележиме 144 години од Разловечкото востание. Почитувани присутни, почитувајте ги актуелните препораки за заштита од болеста COVID-19. Односно, задолжително ставете ги заштитните маски за лице и држете растојание од 2 метри. Мене ми припадна честа да го поканам градоначалникот на општина Делчево, господин Горан Трајковски, да ви се обрати. Повелете. Почитувани разловчани, драги гости и пријатели. Со гордост денеска го одбележуваме датумот кој нашите предци од Разловци го запишаа со својата крв. Годинава, сепак во несекојдневни услови, поради актуелната вонредна состојба и мерките за заштита на здравјето и спречување на појавата на зараза COVID-19, го одбележуваме овој значаен историски датум. Од тие причини, годинава ќе изостана традиционалната културно-уметничка програма, планинарскиот марш и ликовната колонија. Но сепак, одаваме почит и достоинствено се сеќаваме на храброста на разловечките востаници, кои во еден несомнено тежок период од македонската историја јасно кажаа не на теророт, неправдата, испратејќи порака за слободно Разловци без терор и понижување. Разловци во слободна македонска држава. Сите ја знаеме историјата, од која што сите треба и да учиме. Разловечкото востание и покрај неговото брзо пропаѓање е од особено значење за историјата на македонскиот народ. Тоа е првото вооружено востание кое го испишува пред илинденскиот период. Самостојно организирано, материјално поддржано и реализирано од македонската световна и духовна интелигенција со масовно учество на селанството. Со посебен питет зборувам за овој славен настан, но јас сум реален човек и сакам да зборувам и за сегашноста и за иднината. Востаничкото Разловци се наоѓа високо на агендата, што значи решавање на низа отворени прашања кои што со децени не се решавани. Да подсетам дека овде изградивме улица во должина од 150 метри, со која се реши голем проблем за жителите кои што живеат на овој дел од селото. Зашто? За прв пат по многу години овде има реализација на таков инфраструктурен проект, а планираме изградба на уште една улица во ова село. Со цел да го решиме проблемот со дивите депонии, за прв пат од постојањето на селото обезбедивме контейнери за отпад и се организира редовно собирање на отпадот. Решивме децениски проблеми со водата за пиење во селото. Во соработка со ЈКП Брегалница изградивме нова дренажа со која се запатија водите од река Ракитина во Разловци. Санирана е и собирната шахта, а е извршено и чистење и хипохлорирање на резерварот. Исто така, очекувам оваа година да се стави кровот на спомен домот Разловечко востание, за што Министерството за култура издвои 500.000 денари. Но како што ветив, изградбата на стариот локален пат Делчево Тработивиште е реалност. Обезбедени се средства. Очекувам наскоро Министерството за транспорт и врски да го распише тендер. Сакам да потенцирам дека сме максимално вложени во подобрување на условите за квалитет на животот и немаме двојба кога е во прашање патот по кој што се движиме. Тоа им должиме на сите наши предци. Да сте живи и здрави. Во 1876 година во село Разловци избухнало Разловечкото востание на македонскиот народ против османската војска. И покрај неуспехот на востанието, тоа имаше големо значење за будење на националната свест за народно-ослободителната борба на македонскиот народ. Главни иницијатори и организатори на востанието биле Димитар Поп Георгиев Беровски 1840-1907 година и неговиот дедо Поп Стојан од Разловци. Димитар Беровски се школувал во Русија и во Белград, Србија, а потоа се вратил во Разловци каде станал учител. Најголем проблем за успешно изведување на востанието представувал недостатокот на парични средства со кои требало да се набави оружје, муниција, топла зимска облека и санитетски материјал.
За да дојде до пари, Димитар Беровски одлучил да го продаде својот имот во Берово, а за таа цел дел од својот имот продал и Попстојан, кој ветил и дека ќе го исплати сиот десеток за селаните од Разловци. Со овие средства било купено оружје и муниција, кои биле пренесени во тајни складови во Разловци. Неколку месеци пред востанието, Димитар Беровски им порачал на двете учителки од Солун, Недела Петкова и Станислава Караиванова, кои биле мајка и ќерка, да изработат знаме за идното востание. Во местноста Коладжерџево, во подножјето на планината Голак, се одржале неколку подготвителни состаноци. На еден од нив било решено востанието да го зафати источниот дел од Македонија. Востанието требало да започне во Пијанец, каде требало да се ослободи главното место Царево село, денес Делчево и Малешевско, при што со заеднички сили требало да се заземе Берово, во кое имало помалку турски војници. И на крајот да биде извршен заеднички напад на главниот град во тоа време, на двете области, Пекчево, каде што било и седиштето на Модурлакот. На 19 мај 1876 година било одржано последното советување, на кое учествувале околу 30 вооружени заговорници. Во текот на состанокот пристигнала вест дека во селото Разловци пристигнале турски даночни чиновници. Уплашени да не бидат откриени, востаниците брзо реагирале и одлучиле востанието веднаш да започне. За главен водач бил избран Димитар Беровски на 20 мај 1876 година во утринските часови Разловци било нападнато од востаниците. Кај селото Митрашинци, Димитар Беровски и неговата чета имале судир со една помала турска воена единица. Таа била растерана, но Беровски бил ранет во главата. Оваа неповолна состојба делува негативно и востаниците наместо да одат кон Малешевијата, се вратиле назад во Разловци. Од Разловци, четата на делумно закрепнатиот Димитар Беровски продолжила кон Кочанско. На 29 мај, турскиот аскер, засилен со башибузук од околу 1000 души, тргнале во противофанзива против 300 востаници. Попстојан се самоубил, а околу 30 востаници од разловечката чета, начело со Димитар Поп Ѓорѓиев Беровски, успеала делумно да се задржи и да ја продолжи борбата во Малешевските планини, Пијанец, Осоговските планини и во Кресна. Разловечкото востание и покрај неговото брзо пропаѓање е од особено значење за историјата на македонскиот народ. Востанието самостојно го организирала, материјално го издржувала и го извела македонската световна и духовна интелигенција, со масовно учество на селанството. Почитувани присутни, почитувани гости, дами и господа, во чест на сите храбри и загинати борци, учесници во разловечкото востание и за сите оние што ги дадоа своите животи за слободата на Македонија. Со големо поклонение кон нивната личност ве поканувам сите присутни да им оддадеме почит со едноминутно молчење. Нека им е вечна слава. По повод 144 години од разловечкото востание, свежо цвеќе пред спомен плочата ќе положат делегација на општина Делчево, организации, институции, политички партии, здруженија на граѓани и други. Нека повеќе.
Почитувани присутни, почитувајте ги актуелните препораки за заштита од болеста COVID-19. Односно, задолжително носете заштитни маски за лице и држите растојание од 2 метри. Почитувани присутни, ве поканувам да го разгледате и првиот црковен музеј во Истокот. Со тоа денешниот собир заврши. Пријатен ден! Вредност е най-вероятно много голема. Да, след това ще го имаме. Това са книги, които са исто по 150 години да стари. 150 години? Които са, така да са онде оденото моста бил донесени. Имаше и со некоја рака сребрена книга сам тука ми говореше. Има тамо. Това тук е интересно доле. Сега тие светите на човек. Това са бегурите, които са текли. Това има вече посебна вярност. Много, нещо много е тежко. Телефона на него е станал метал и грем и
Това са се легури. Има доста паритници. Слони. Колко отприлика предмети имате? Още не сме ги сите изпишали, ама има доста предмети. Това е Свето Евангелие, което е университет, време за него сте сега. Има исто още една книга. Беше изложена, но отдавна съм го видял иsto. А и тия икони са интересни, ще има ореолче и ръцете, ще оставят. Това е 200 години? Да. А това е интересно. Това е било мастилница, тук е следва пер. Тук е малка капачка, това е било мастило. Да се пишали църквените документи, изводите. Перото се е пишало. Много интересно. Това селе е тук пронайдено, мисля да си било во църква или около църквата дека? Се во църква. Во църква. Тук са сега много старите круни за венчавани шоса. Това са пафти. Това са Е, сигурно с някой гледаш. това е барутница. Това е барутичко. Те са от 5. Само много интересно. А това тук е ще е. А за пафтите народни шоса. Те са от 31. Точно поставката прецени и непоцени. Това е старо направено за светокръщевание, по него и мало ели и Светомир. Това е по-так мисля да се извърши кръщевание. Мислим дека това е предмет от самото кръщание на църквата 1806. Представете тук за прощаване нещо, което е това. Внетри се става ели и Светомирова. Некои са първото ми речем това въпроса на шумош не е трябвало. Това е този сад се историзира. А всички книги, що са моментално разгоре изложени, са некъде до 150 години стари. Това е много интересно. Свободно. Върши интереси, за да видя. Ще описвам. Това е на църква студентски. Старославянски. Бунирносите школата почти на гимназията е разположена тук да носи ученици. На един ден от дома решили исто. И почти. От дома, ако се развие, ако се донесе да речем комодски отдел, да ми е да приказва дома за